Dobre dojdovte vo našata e-učilnica. Ja sam nastavnik Elisaveta Šikovska. Denes na časot po makedonski jazik ke obработуваме големата и малата печатна буква А. Се што ќе ни биде потребно за часот е учебник по македонски јазик, во кој се наоѓаат поголем дел од активностите што ќе ги работиме на часот на страна 30, црвена боичка, моливче и гума. Што ќе научиме? Ќе ја препознаваме буквата, ќе одредуваме местоположбата на буквата во даден збор, на почетокот, во средина и на крајот од зборот, и правилно ќе ја пишуваме големата и малата печатна буква А. Ќе започнеме со игра на буквата А. А. Автобус. А. Алка. А. Ана. Во зборот автобус, буквата А ја слушаме на почетокот. Во зборот алка, буквата А ја слушаме на почетокот и на крајот од зборот. И во зборот Ана, буквата А ја слушаме на почеток и на крајот од зборот. Сега ќе ви презентирам како правилно се пишуваат големата и малата печатна буква А. Големата печатна буква. Почнуваме од горе надоле, спуштаме на лево една коса линија, од горе надоле спуштаме на десно една коса линија и ја поврзуваме во средина со права линија. Малата печатна буква А. Пишуваме шенгелче и го поврзуваме со полукруг. Како што можевме да научиме, големата и малата печатна буква се пишуваат различно. Во тетрадките за почетно пишување напишете по два реда со големата и малата печатна буква А. Ќе продолжиме со кажување на зборови во кои се наоѓа гласот на буквата А и ќе одредиме местоположбата на буквата во сите три позиции, на почетокот, во средина и на крај од зборот. На сликата гледаме ананас. Буквата А ја слушаме на почеток и два пати во средина на зборот. На следната слика гледаме две девојчиња близначки. Едната се вика Мара, а другата Маја. Во името Мара, буквата А ја слушаме во средина и на крајот од зборот. И во името Маја, буквата А ја слушаме во средина и на крајот од зборот. На следната слика гледаме табла. Буквата А ја слушаме во средина и на крајот од зборот. И на последната слика гледаме жаба. Во зборот жаба, буквата А ја слушаме во средина и на крајот од зборот. Последната активност е да ги дополниме на празните линии буквите кои што не достигаат. Дадени се зборови, во првиот збор не достигаат две букви. На сликата гледаме антена. Со црвена боичка ја допишуваме на празните линии буквата А, што не достига на почетокот и на крајот од зборот. Во вториот збор не достигаат две букви во средина и на крајот од зборот. На сликата гледаме санка. Со црвена боичка допишуваме на празните линии буквите што не достигаат, буквата А во средина и на крајот од зборот.
Во последниот збор не достига една буква. На сликата гледаме коцка со црвена боичка на крајот од зборот. Ја допишуваме буквата А. Весели сме сега да ја научивме првата буква А. Домашна задача е во вашите тетрадки за почетно пишување да напишете три реда од големата печатна буква А и три реда од малата печатна буква А. Ви благодарам за вниманието. До видување.